Грција ги отвори граничните премини кон Македонија. Автомото сојузот на Македонија информира дека сообраќајот на граничните премини кон јужниот сосед е нормализиран за влез и за излез од земјава по протестот на грчките цариници на три гранични премини кои се одржа изминатите 24 часа. На преминот Богородица вчера беше запрен само товарниот сообраќај, додека патничкиот се одвиваше без проблеми. На граничниот премин Стар Дојран пак сообраќајот беше целосно затворен, а патничкиот се отвораше за неколку часа. Интензитетот на сообраќај на патните правци надвор од градските средини е умерен. На граничните премини нема подолги задржувања за влез и за излез од државата. Оваа информација се однесува само на македонската страна на премините. Штрајкот во Грција беше поради новиот бран мерки за штедење и го организираат најголемите грчки синдикати. Запреа и авионскиот и поморскиот сообраќај, а во прекин беше и јавниот сообраќај. Исто така, поради штрајкот не работеа училиштата, а во болниците функционираа само тимови на итни случаи. Вчера во Атина беа регистрирани инциденти во кои што учествувале претежно млади лица, кои што не се членови на двата најголеми грчки синдикати. Тие ја нападнале полицијата сакајќи да влезат во канцелариите на Федерацијата на претпријатија, при што полициското обезбедување одговорило со солзавец.